Фала многу. Фала за убавата најава. И да, бев Холандија од 21 до 28. За жал го пропуштив значајниот голем настан на црквава, ама тоа е то. Картите беа купени порано и знам дека Иле и Даниела не се љутат. Ова ми е најголем предизвик, да не зборувам на струшки сега, мајде. Бев пред се многу изненадена и почестена од поканата на Питер, заради тоа што првенствено поканата беше за нивната 10 годишнина од библиското школа. Нели знаете дека Питер секоја година, секој април, веќе 8 години наназад, си доаѓа со своите библиски студенти од школото што го има со жена му. И овие 8 години сте приметиле дека горе-долу сум како составен дел на неговиот тим како преведувач. Нели во патувањата во Велес, во Струмица, стандардно во Шутка. И бев многу изненадена кога Питер ми прати порака дека ме кани како почесен гостин на прославата на 10 годишнината и онака бев запрепастена и длабоко почестена и одлучив да одам. И само што кажав да, и само што беа картите купени, Питер ми пиша порака, Вики, се надевам нема да ти смета, ама јас ти организирав да проповедаш на неколку места. И ми го испрати списокот. Проповедав на 6 места во 4 различни градови. Човекот уствари ме испрати таму во тие места по контакти од тоа што луѓето што се таму биле претходно во библиското школа на Питер, тоа беше врската. Така да навистина беше за мене прекрасно доживување и оно што беше најинтересно е дека имав трема, ама немав стрес и нервоза. За тремата воопшто не е проблем и сега ја имам и еднаш спомнав, знам дека се молам никош да не ме напушти заради тоа што е сериозно да се биде тука на ова место и да се држи микрофон и да се зборува за Исус. Не да се зборува за Исус, туку да се донесе она што е од небото за оној што слуша. И од тој аспект вечно сум му благодарна на Господ за таа можност. Беше интересно. Самиот Питер мене никогаш не ме слушнал ни да проповедам, ни да поучувам. И така ме возеше до едно место каде што требаше да проповедам и вика, ја никогаш не сум те слушнал. И викам, ле. И се зафркававме таму со луѓето, викам, ако слушните дека Питер македонката ја испратил назад во Македонија утре, тоа значи дека сум ја утнала работата, ама добро е. Добро се заврши. И се нормално, ќе бидам сосема искрена, не е лесно да се отиде на место кај што претходно Зоран бил. На некој од тие места и сега, нели, луѓето, мислам, сите ние имаме некакви тенденции и тоа е дел нели од насловот на проповедта и не дека тоа треба да е така и сите сме во процес на менување, ама ете, ја имаме таа тенденција, а по друга страна ја имаме и таа тенденција да се споредуваме или не знам, тоа некаде во позадината и ете, во такви моменти Господ добро те учи. И добро ти ја припрема лекцијата дека не се работи во тоа да замениш некого туку или да пробаш да бидеш како него или како неа, туку да го донесеш она што е од Бог за луѓето кои што се таму. Едноставно да си бидеш ти. Тоа е најголемиот израз на обожавање кон нашиот Исус е да си бидеме ние. Ако сега, после 20 години во Христос, ако некој ме праша што е израз на обожавање, како водач на славење и обожавање, би кажала да си бидам јас во Господ и пред другите во Господ. И да, убаво беше. Бев изненадена колку добро луѓето ме примија.
и убав е тој момент кога некој ќе го искаже тој или ќе го покаже. Имаше една инстанца, беа собрани 20 и нешто луѓе како што им пророкував и после на крајот мислам личност колку мене беше најверојатно во години, дојде и целата таква стресена и ми вели јас морам да ти побарам простување и да ти се извинам. Ја викам добро, зошто? И ми вели, најверојатно примети дека додека ми пророкуваше, на моето лице немаше никаква експресија. Викам, да. И ми вели, па тоа е заради тоа што толку се уплашив дека си точна во пророштвата, што мислев дека ќе ги откриеш пред сите моите најдлабоки тајни. Ја и велам, ама Господ не е таков. И во умот ми светна дека, да, за жал, многу пати луѓе кои што оперираат во тој дар можно е да се такви. Да не внимаваат, да не ги ценат луѓето и да се истрескаат на тој начин. Но јас си велам, не, Исус не е таков, Светиот Дух не е таков, така да биди си во мир. И многу ме охрабри тој момент. Навистина ме охрабри, затоа што жената таква беше цела стресена, меѓутоа сепак ете, дојде и си го кажа тоа што имаше да си го каже. Така да ова е од неколкуте работи кои што се случија. Многу беше опуштено, многу беше онака баш смирено и релакс. И имав можност да се од прва рака да бидам во новата зграда на библиската школа на Питер и чест. И тоа е едно сведоштво, сигурна сум дека Питер ќе ви го сподели кога ќе дојде, тоа е дека библиското школа им се наоѓа во христијански кампус кој што е надвор од градот кај што живее Питер и е во шума. Газдите на тој христијански камп нормално се христијани и дошле еден ден кај Питер и му рекле, ние сакаме да изградиме нова зграда и да ти ја дадеме тебе. Неверојатно е зданието, како е добро осмислено, како е архитектонски добро направено, со сите тертипи, нишани, салтанати и многу е, навистина е, Господ знае како да ги излее своите благослови врз своите деца. И навистина во споредба со старото место кај што спиеја библиските студенти во текот на неделата и кај што им беа сите предавања, ова е вау, неверојатно. И луѓето дошле и му кажале на Питер, едноставно сакаме да ти ја дадеме зградата за символична цена под кирија и ете да ја употребуваш за целите на библиското. И тоа е вау, многу силно сведоштво, неверојатно. И нормално на прославата беа и газдите дојдени заедно свечено го отворија тоа место. Навистина беше прекрасно и беше воодушевувачки да се види, бидејќи Питер и жена му ги има покането сите студенти за овие 10 години да дојдат на прославата и повеќето дојдоа. И запрепастувачки беше фактот кога неколкумина од нив излегоја и кажа фрапантни сведоштва што Господ направил после тоа библиско школа во нивниот живот. И таму Питер се истори од плачење. Преплавувачки мене ми дојдоа солзи, неверојатно е, онака седат 200 млади луѓе на возраст од 18 до 24 години со сменети животи. И така да нашиот пријател Питер, навистина со неговата сопруга Кира, навистина действуваат во силата на Господ и отвараат многу врати. Има многу повеќе од тоа што го гледаме ние Питер кој ќе дојде тука. Носи многу повеќе и прекрасно е. И навистина е, фала ви Зоран и Ребека што го продлабочивте пријателството со него, затоа што навистина е прекрасен благослов. Навистина да се види што прави Господ преку него и жена му во Холандија. Неверојатно големо е, грандиозно е. И нема да престане, ќе се шири уште повеќе. Така да. Уз кафе во теков на наредниве денови ќе ви раскажам ако има можности за други работи.
Сакам да почнам со еден стих кој што многу сите добро го знаете и дури во сон некој напамет ако ве праша сигурно ќе го знаете, а тоа е Второзаконие 28:13. Ке бидеш глава, а не опашка. Ке се придвижуваш само напред нагоре, а не надолу. И јас уште кога почнав да читам Библија пред 20 години, кога најдов на овој стих се воодушевив. Но морам да бидам искрена дека во почетокот во првите неколку години заглавив на зборчето ке. На изразот на нашето идно време, нели, ке бидеш. И верувам дека во поголемиот дел луѓето во црквата заглавуваат баш во ке бидеш. И некако дали свесно, несвесно, во разбирање или неразбирање или не знам како да сме ја поделиле вечноста на сега овој момент нашиот живот тука на земјава, кој што па и не е баш сличен на вечност и еден ден во вечноста убавини квалитети, леле. И некако заглавуваме на тој израз ке бидеш. И не се гледаме дека всушност сме вклучени во овој стих сега. Сега сме глава, а не опашка. Сега одиме нагоре напред. Сега. И нели, огромни фами постојат околу Божик, на запад е жива комерциализација и се тоа, па луѓе се испотепаат, па дали 25-ти, па дали 7-ми, па ова, па она. И кога Исус се роди, беше наречен Имануел, Бог со нас. Кога Исус умре на крстот, беше Бог за нас. И некако верниците тука заглавуваме само на овие два настани. Немојте да ме сватите погрешно дека ги анулирам. Или дека им ја намалувам важноста. Но некако забораваме на Пентекос. Дека на Педесетница, кога Светиот Дух ја роди црквата, се смени позицијата и местоположбата и сега е Бог во нас. Бог во нас. И не знам зошто, ама некако го забораваме тој момент. Бог во нас сега, тука. И ако Исус е главата, ние сме неговото тело, значи сега сме главата, сега се придвижуваме напред. Сега просперираме. Јас сакам сега да искусувам Божи живот, кој што по дефиниција значи живот на квалитет и длабочина. Не за еден ден кога ќе отидам кај Исус. Таму со сигурност ќе биде супер. Ама јас сакам и сега, заради тоа што Бог во нас е сега. Божик беше Бог со нас. Крстот беше Бог за нас. Ама тоа Бог за нас, зашто отвори врата? Бог во нас. Зошто? За ние да се препелкаме низ овој живот онака. Ајде некако ќе истуркаме. Половично некако работите, ама битно сме спасени. Не, ја сакам да го запознавам тоа живо спасение. Како што вели Павле, не сакам ништо друго да знам, освен силата на тоа воскресение во нас и помеѓу оние кои што веруваат. Сакам уште еден стих да прочитам. Јован 14:23. Морам ова да направам. Тони, Јован 14:23 прочитај го. Исус му одговори: ако некој ме љуби, ќе го чува мојот збор.
и јас и мојот татко ќе дојдеме кај него и ќе се вселиме во него. Исус му одговори: ако некој ме љуби, ќе го чува мојот збор, и јас и мојот татко ќе дојдеме кај него и ќе се вселиме во него. Еден аплауз за Исус, а и за Тони. Нели, Тони така ни е, има многу радиофоничен глас, па така често пати го ползуваме за вакви нешта. И ако Исус не го ветеше ова, тогаш оде во сукукурус за Второзаконие 28:13. Не може да сме глава ако Господ не е во нас. Не може да тераме напред ако Господ не е во нас. За оние кои што се родители тука, моментот кога ви се роди првото дете, второто дете, третото дете, четвртото дете, вие започнавте да инвестирате и да градите во вашите деца. Нели? Започнавте да инвестирате, но толку бевте внимателни, толку сте нежни, вие не сакате да ги помешате фазите на растење. Не сакате да го реметите природниот растеж и развој на вашите деца. Така? Значи, кога вашите деца биле бебиња или во фаза на цицање млеко само или пиење млеко од формула, како и да е, вие не бевте фокусирани да им цитирате секој ден стихови, за во случај да не пропуштат нешто да научат за Господ. Така? Сте ги нахраниле со млеко и сте уживале во нивното смеење и кикотење, ништо друго. Да, апсолутно во вашиот ум вие ги имате пророштвата за вашите деца уште од кога се мали бебиња. И супер, така и треба да е. Но, во никој случај не сте дошле до точка да го реметите тој природен развој, тие фази кои што се случуваат во животот на вашето дете. И ден денес го правите тоа со вашите деца, така? Не ги реметите тие нешта. Тогаш зошто Господ како татко би бил поинаков? Зошто Господ би бил поинаков? Зошто Господ би бил суров и цело време да поставува некакви очекувања и некакви закони кои што ние треба да ги исполниме? Тогаш не се работи за заедништво. Тоа е диктатура. Кога Исус ни вети дека ќе заедно со таткото преку Светиот Дух ќе се вселат и ќе живеат во нас, тоа не беше ветување, ајде, некако, битно да имате спасение, златно спасение, па некако ќе истуркаме. Не е проблем. Знаеш, не барај многу. Не. Според советот и според задоволството на својата волја, Исус одлучи да живее во нас преку Светиот Дух за многу поголема цел. За многу поголема цел. Квалитетна цел за овој живот сега и тука. Затоа што во Евреите 11:1 вели, сега верата е. Сега. Не за еден ден кога ќе отидеме кај Исус, сега верата е. Сега. Божиото царство не се состои од јадење и пиење, туку праведност, мир и радост. Сега. Сега. Сега да го искусиме тој квалитет на живот. И тоа Господ го сака од нас. Тоа Господ го сака за нас. Сега да го искусиме Него. Сега. Пред некој ден на една група дојде слика, ја прати еден од нашите браќа и пишуваше
Евангелието не е алатка за луѓето да отидат на небо. Евангелието всушност е начин како луѓето да дојдат кај Господ. Така? И да, така е, но за кога? За сега. За сега. Јас сега сакам да видам сменети луѓе. Јас сега сакам да видам луѓето да живеат стабилен живот во Господ. Сега. Сега. После на небо, охо, журки, веселби, ќе тераме работа, охо. Сега сакам да ги видам нештата, сега сакам да видам зрелост во мојот живот и во животот на тие околу мене. Сега сакам да видам стабилност во мојот живот и во другите околу мене. Сега. И ова не е моја пуста желба, ова е веќе е отворена вратата за ова да се случува и да се оствари затоа што Бог живее во нас. Не е само околу нас, Бог е во нас. И она што Коки на почетокот го кажа, убавината на заедништвото со Светиот Дух е што сега ние не треба да коленичиме како просијаци, него замислете ја таа мистерија, така да ја кажам, или големина на љубовта на Светиот Дух кон нас, чека наше одобрение. Ние да му кажеме амин. Тоа е почит. Тоа е почит. Тоа е многу голема почит. Тоа е благодат. Да чекаш Создателот на светот да чека на твоето амин. И при тоа никогаш да не те осуди ако не кажеш амин на неговата вистина. Пред известно време бев многу благословена од Светиот Дух со еден стих, тоа е 1 Петар 2:25. Зашто сите вие бевте како заскитани овци, но се вративте кај пастирот и надгледникот на вашите души. И кога го читав стихов и само одеднаш го слушнав поттикот на Светиот Дух, јас се грижам за секоја човечка душа. Мене секоја човечка душа ми е крајно важна. Јас сум насочен кон изградување, кон инвестирање и исцеление на сечија човечка душа. И онака, и Светиот Дух ми вели, затоа стои пастирот на вашите души, а не пастирот на вашите духови. Нашиот дух е совршен во моментот кога се обративме, се спои со Светиот Дух, прими се од Светиот Дух и готово. Се случи наново раѓањето, ама на нашата душа и треба постојано, континуирано инвестирање од страна на Светиот Дух во наша соработка, никако без наша соработка. И се воодушевив колку Бог Таткото е фокусиран да ја изгради својата црква во стабилност. А таа стабилност ќе дојде кога луѓето, верниците, ќе станат стабилни во својата душа. Знаете ли дека најголемите проблеми во сите цркви не се заради тоа што луѓето не се обратени, туку заради тоа што душата и умот не се обновени? Спасени се, ама зрелоста во разбирањето на праведноста не достига. И затоа во сите цркви, црковни заедништва има проблеми. Има несогласување, има разделби, има сите работи што се опишани и во Ефешаните, и во Колошаните, и во Галатите. До тој степен што Светиот Дух на 3 пати ја охрабрува црквата, поднесувајте се едни со други. Што мислите, тоа е затоа што луѓето не се верници? Па не се поднесуваат затоа што го немаат Светиот Дух? Не. Заради тоа што треба да му кажеме амин на Светиот Дух на процесот од слава во слава и од сила во сила, кај што Светиот Дух нас не менува во душата. Една црква е стабилна не само заради даровите и повиците излеани врз неа. Црквата ќе стои во стабилност кога верниците ќе станат стабилни од внатре во душата. Кога ќе имаат стабилни емоции, кога ќе достигнат емотивна зрелост, кога на вистина од внатре ќе почнеме да го живееме она што го читаме.
И од таму потекнува стабилноста и зрелоста и Светиот Дух како пастир на нашите души, како надгледник, будно мотри врз нашата душа. И никогаш не е со осуда, никогаш не е со напад, никогаш не е со атак и никогаш не е со омаловажување. Кај си ти досега требаше да пораснеш. Да, Светиот Дух тоа ќе го каже, ама не на начин да те повлече надолу. Туку ќе не поттикне онака, слушај, ја го изнесувам ова на површина, не за да те засрамам, туку да ти покажам дека на долгорочен план ќе ти засмета, дај да се справиме. Тогаш е, оној момент, сите Божи ветувања во Исус се да, ама ние треба да кажеме амин. Бог таткото е оној кој што го иницира тие процеси. И кој што ги поддржува тие процеси каде што Исус како пастир на нашите души, како надгледник не води до место на тивки води, каде што ние ќе одмараме. Ама нема тоа да биде заташкано, тоа ќе биде добро сработено. Кога го слушав пред известно време баш песната на Николче, што има снимено: Ти си наш цар, совршен на секој свој пат. И многу ми беше убав тој момент и викам, леле Господе, колку си ти совршен, навистина се што правиш е прекрасно и совршено. И онака Светиот Дух ми вели, Виолета, точно е тоа така, ја не сум контрадикторен на своето слово, но едно нешто да знаеш, кога ќе стекнеш откровение за ова што го пееш, ќе има моменти кога ќе ти биде многу неудобно да ја прифатиш вистината дека мојот пат е совршен. Ау! Како? Не можи! Знаете ли зошто во суштина нашето сваќање дека Божите патишта се совршени патишта се коси со дејствувањето на Господ дека тој прави се совршено. Затоа што ние знаете како очекуваме Господ совршено да ги прави работите во нашата удобна зона. Тогаш ние супер ќе изјавуваме дека Господ е совршен на секој свој пат. Ама кога Исус ќе каже, излези малце од зоната на удобност, што е ова? Напади се, дај да се молиме. А во суштина, Светиот Дух ви вели, не се напади. Тоа и јас ти одговарам на твојата молитва која ми рече, Господи, смени ме да личам на Тебе. Верен е Господ. И гледате како е верен. Јас пред 20 години на домашна група на Господ му реков, прави што ќе правиш, Свети Душе, смени ме. И мојата другарка која што ја слушна молитвата ми рече, Вики, молиш опасна молитва. И јас си реков, нека е. Ама знаете, кога сгусти, кога Светиот Дух почна да ги тресе нештото внатре во мојата душа, леле, злиот ме напаѓа, што се ова напади? Како да не напади? Не се напади. Не се напади. Туку тоа е оној момент кога почнувате на бебињата да им давате нешто различно од млекото и почнат да го плукаат. Да, затоа што се навикнати на млекото, ама не е веќе после 6 месеци, нема време само за млеко. И бебето почне да плюка. Не дека не е убаво, како може да не е убава фруте кашичка со телешко месо и морковче варено. Ама бебето е навикнато само на млеко. И Бог таткото во неговата љубов и благодат ги предизвикува, ги иницира овие процеси. Се со една цел. Да го запознаваме него како верен. Да го запознаваме како верен. Ставиш Амос 3:3. Јас не знам за вас, но во овие 20 години, пошто се изнаодев на свадби, се изнапеав на свадби, се изнаиграв на свадби, можам слободно оглас да дадам, играм
на свадби 10 денари метро. Значи се изнаиграв и се изнапеав и никако на мојата свадба да стасам, окей. Тоа е друга прича. Заре може двајца да одат заедно, освен ако не одлучат да се согласуваат? И ова е еден од после 1 Коринтијани 13, Зоран што ја разби фамата дека 1 Коринтијани 13 не е за свадби, за љубовта, за друго е, за црквата е. Е така и овој стих многу е цитиран на свадби. Како може двајца да одат ако не се согласуваат? Како ќе терате вие работа во бракот ако не се согласувате? Меѓутоа ова е многу подлабок стих. И кога така го читкав Амос и тан стихот. Викам, ова е многу интересен стих. И Светиот Дух баш ми шепна и ми рече, вака е во моето заедништво што ја го градам со секој еден верник. Заради тоа што често пати, без оглед колку и ние да го љубиме Господ, колку и да имаме откровение за Неговата љубов и благодат кон нас, ние доаѓаме до точка кај што не се согласуваме со Светиот Дух. И окей е, Светиот Дух нема гајле, нема да падне од на тронот. Не се секирајте. Ич. Воопшто не е проблем за Светиот Дух дека леле. Али без оглед колку и ние да му пееме на Господ, леле колку си ти прекрасен, тебе најмногу те љубам Исусе, ти си супер, ама нашите действија, нашите мисли пред се покажуваат дека во суштина ние не се согласуваме со него. И нели на англиски е let's agree to disagree, така? И во рете, и Светиот Дух баш ме поттикна и ми кажа, Виолета, често пати, кога си предизвикана од мене, преку други луѓе, но и лично преку мене, првата твоја реакција е, не, ама ти не знаеш. Не знаеш. Мислам, ова со луѓе, нели, кога контактирате. Не можеш на Светиот Дух да му кажеш, не знаеш ти, Свети Душе. Меѓутоа, нели, со луѓето и тоа ни е нашата првична реакција. Ама убавината е што Господ ужива во нашиот развој. Ужива во нашето начинот на кој што ние растиме во него. И не е проблем, и тој ќе донесе и други луѓе кои што во тој момент ќе не предизвикаат со нешто. И нашата прва реакција ќе биде нели, си го држиме правото. Меѓутоа, стихот во Лука, каде што Исус им вели на луѓето, Бог е полн со благодат спрема злите и спрема неблагодарните, мислам дека е многу отрезнувачки стих. Кога се работи за скенирање и за детектирање на нашите реакции кон другите луѓе. Знаете, Светиот Дух, не знам, од прилика се околу 2 милиарди дека сме спасени, нели статистички, значи околу 6 милиарди не се ни спасени. Повеќето од нив дури го мразат Исус. Ниту еден ден, ниту во еден момент, Светиот Дух не го сопрел изворот на благодат кон нив да тече. Заради тоа што сонцето изгрева и за праведните и неправедните. Дождот паѓа и за праведните и за неправедните. И Бог, Таткото, е полн со благодат кон злите и кон неблагодарните. What's our excuse? Кој е нашиот изговор? Да се понашаме поинаку. Убавината е што Светиот Дух воопшто не им толчи лук на глава на луѓето, него неговата добрина се излева кон тие луѓе, се излева постојано. Постојано. Кога ќе кажеме дека Бог е достоен за нашето славење и обожавање, тоа е најапсолутната вистина која што може да излезе од нашата душа. И заради тоа што Бог е прекрасен.
И секош ние кога сме обземени од неговата убавина, од таа негова прекрасна убавина, ние всушност или сме добиле одговор на молитва, или сме го дочекале очекуваниот пробив, или Светиот Дух ни ја допрел душата, па нешто се случило. Но знаете едно нешто, Светиот Дух, дури кога не се случуваат овие нешта, пак е прекрасен и се што прави е прекрасно во нас и во тие околу нас. Затоа е достоен за славење. Заради тоа што и кога не гледаме, и кога не разбираме, и кога не сваќаме, и кога се противиме, свесно или несвесно, Светиот Дух во нас е фокусиран да ја донесе убавината на Христос во нас и во другите околу нас. Тоа е убавината на Светиот Дух во нас. Убавината на Светиот Дух. Ја се воодушевувам од тоа дело како Господ ги прави работите и најинтересно е кога не ги разбираме нештата, да не се обидуваме со наши сили да пробуваме да го разбереме Бог, поготово ако сме фрустрирани, поготово ако сме емотивни. Во тој момент многу е важно да кажеме, окей, не разбирам, ама сега ќе се фокусирам на тоа дека сепак, Свети Душе, ти како пастир на мојата душа си фокусиран и имаш за цел да ја манифестираш твојата убавина. За црквата да расте во стабилност и во зрелост. Може ли да ги отвориш стиховите во Излез, 13 глава, 17 и 18 стих. Глејте го Господ, прекрасен и совршен на секој свој пат. А кога фараонот го пушти народот, Бог не го поведе по патот преку филистејската земја, иако е пократок. Зошто Бог рече, за да не би да се покае народот кога ќе види војна па да се врати во Египет. Во суштина, Бог толку многу се грижел за душата на евреите, што знаел, леле ќе се уплашат. Леле ќе заборават да гледаат во мене дека ја ги водам кон излез. Дај нешто да направам, за да не се обесхрабрат. Кога ќе видат војна за да не се вратат во Египет, пошто ние луѓето сме многу плашливи и многу кршливи. И Господ вели, чекај сега. Ја толку многу сакам да ја сочувам нивната душа и да ја заштитам од страв, иако може би нема да ме разберат зошто ги носам во подолгиот пат, но имам една повозвишена цел, да им ја заштитам душата од страв, за да не се обесхрабрат, да не омалаксаат и да се вратат назад на истото. Знаете, кога Исус умре и воскресна, апостолите ја доживеа најголемата траума. Најголемата траума. 3 години со Исус. И иако им кажа дека ќе воскресне и дека ќе биде супер, сепак, кога Исус умре, и кога уште не можеа да веруваат дека оживеа, ја искусува најголемата траума. И што се случи? Петар, изваден пред 3 години од страна на Исус заради повикот дојди ќе те направам рибар на луѓе. Што направи Петар во најголемата траума? Се врати назад на истото што го работеше пред да го сретне Исус. А Исус го извади надвор од тоа и му кажа, чао, пријатно со ловењето риби. Од сега ќе си рибар на луѓе. Но траумата, од личната самоосуда, што направи Петар, го врати назад, повторно да оди по риба. И што се случи? Исус го батали. Во денешно време, луѓето, што? Ти мене 100 пати ме изневери, чао, пријатно, ма ич, ќе си најдам ја некој друг што ќе го заврши тоа. Не, Исус трчаше по нив, за да ги охрабри. И Исус тага рибче на скариче,
Цинг, тазе лепче, ој Петар навака ја да ти раскажам 2-3 збора, да се охрабриш малце, да ти освежам душата. Не само што не ти замерам дека ме предаде туку, човече, ти ќе го водиш мојот народ. Гледајте го каков е Исус, пастирот на нашите души. Пастирот на нашите души. И гледајте го, ајде да не ги носам по краткиот пат, за ако ќе ја видат војната да не се обесхрабрат и да се вратат назад во робство, ќе ја сочувам нивната душа од страв. Вау! На патот за Емаус, кога двајцата, нели, Клеопас и тој другиот ученик оде и разговара исто истрауматизирани што се случи. И нели им се приближува Исус. Можно ли е да не го препознале од толку што биле обременети со тагата и со обесхрабреноста, што ќе правиме без нашиот учител? Човече, колку ни беше убаво со него, еј. Не го видоа. Не го препозна. И замислете, Исус, зашто зборувате вие двајца? Зарем ти си единствениот ерусалимец кој што појма нема што се случи во Ерусалим овие претходниве денови. И замислете, Исус, да бевме ние, шо бе, ја умрев за вас двајца, ти мене ќе се правиш дека не ме познаваш. Ти нормален ли си, бре? Ние така ќе правиме. Ја шо направив за тебе и ти заборај. Заборај. Не. Исус, онака, фино, лепо. Ценге. Од Мојсей, од пророците почна да им објаснува за Исус. За него самиот. И она што најмногу ми се допадна е сведоштвото на двајцата ученици од како Исус исчезна, нели? Исус кога го благословуваше лебот, тоаш го препозна. Зошто? Заради тоа што силата на манифестацијата на грижата на Бог за тие 5000 кои што беа гладни и беа нахранети заради благословот на Исус се ослободи кога Исус повторно го направи тоа. Ете го. И пав Исус исчезна. И внимавајте, пазете го сведоштвото на двајцата ученици. Нели ни гореа срцата кога ни ги толкуваше писмата? Вау! Ете го нашиот Господ. Без осуда. Без атак. Ги подигна. И гледайте го нивното сведоштво. Нели ни гореа срцата кога ни зборуваше и кога ни ги толкуваше писмата? Вау! Каков е нашиот Господ? Каков е нашиот Господ? Пастирот на нашите души, надгледникот на нашите души. Кога бев предавав на библиското школо на Питер, и Питер ми рече, не ти давам тема, just be yourself. Така ми рече Питер, биди си своја, шо ти лежи на срце да си збориш. И онака, и праиш ќе праиш, ама да им пророкуваш на студентите. И онака, нели, ја во моето излагање сам одеднаш се вртам кон едната девојка што беше тука, и само ја гледам и почнав да плачам, а не знам ни која е, ни што е, ништо. Од два и го запомнив името, и ја гледам и велам вака, откако дојде во библискова школа, постојано чувствуваш притисок. И велам, има една специфична работа што ти се случи во животот, која што те врза во страв. И не можеш да избегаш од тој страв. И не само тоа, него врз тој страв што го доживеа, ти се накалемија многу други стравови. Велам, ти се плашиш од бубачки. Од се живо и диво што би можело да донесе страв, ти се плашиш. И велам, откако дојде во библиското школа, постојано чувствуваш притисок од внатре. И велам, и често пати си се молела дека тоа е напад на злиот. Но сакам да ти кажам дека Светиот Дух те предизвикува да не бегаш
од процесот на промена на твојата душа, да не бегаш, затоа што тоа е негов поттик, тоа ти се случува заради тоа што тој ги прави тие промени, тоа не е напад на злиот. И Питер и другите студенти почнаа да се смеат. Ја викам, ја утнав ли работата? Океј, не е проблем. И Питер ми вели, не само што не ја утна, туку ептен точно погоди, заради тоа што оваа девојка од почетокот на библиското школа, па се до сега, на неколку наврати се случува да избега од библиското школа, затоа што не може да издржи. И на сред предавање, за време на пауза, ќе отиде, ќе се спакува во собота и ќе си замине во незиниот град и ќе дојде после 10 дена. И ја и велам, немој да бегаш од свети, затоа што тоа е Светиот Дух што го прави во тебе, за да те ослободи од стравот. И таков е Светиот Дух, таков е спрема нас. Секогаш полн со поддршка. Секогаш полн со поддршка, за да ја изгради црквата во стабилност и во зрелост. Затоа што нам, на нашата душа и треба стабилноста и зрелоста на Светиот Дух. На нашиот дух не, ама на нашата душа и како. И ете го Светиот Дух во нас, да донесе стабилност, за навистина црквата да ги завладее териториите што и се дадени и да биде инструмент за напредокот на Божиото царство во оваа држава и во оваа нација. Амен. Изобилен благослов и да соработуваме со Светиот Дух, како што кажа Коки. Може ли да станеме и да се помолиме? Халелуја. Свети Душе, јас ти благодарам. Ти благодарам за твојата посветеност и за твојата верност кон нас. Боже мој, ние учиме да бидеме верни од Тебе, Господе, Боже мој. Фала Ти, Свети Душе, што си толку добар. Дури кога ние не гледаме дека си добар, Ти сепак си добар. И Ти си фокусиран и насочен да ја донесеш Твојата убавина, убавината на Христос во нас и на тие околу нас, Господе. Фала Ти, Тато мој небесен. И јас Те молам, Господе, да Твојот збор не само да биде во нашиот ум, туку да завладе, да не обземе, Господе, да не обземе. Да дојдеме до точка каде што ќе кажеме ништо друго не ми е важно, освен да се согласам со Словото на Светиот Дух за мене, дека Ти си за мене. Фала Ти, Свети Душе, фала Ти за овие скапоцени луѓе, фала Ти што се грижиш и фала Ти, Боже мој, што ниеден од нас не е занемарен од Тебе и никогаш нема да биде. Фала Ти, Тато мој небесен, фала Ти, Боже мој, што се излеваш во постојана добрина, Господе, кон нас. Фала Ти, Те славиме на ова место. Господи, ја прокламирам од денес, Боже мој, да се случи една невидена мекост во нашиот ум, во името на Исус. Тато мој небесен, Ти ги предаваме нашите умови, Господе Боже мој, да се случи, да ја доживееме таа мекост, да нашиот ум биде толку флексибилен, Господе Боже мој, на Твојот збор, на Твоето водство. Фала Ти, Боже мој, фала Ти што одлучи да живееш во нас. Твоето прибивалиште да го најдеш во нас, со една возвишена цел, луѓето да видат колку си Ти прекрасен. Халелуја. Слава Тебе. Амен.